източен дел на славиште, женска носија. Женската носија во источниот дел на славиште ја сочинувала кошула, саја, скутача, појас, чорапи, шамија, крпа, гајтан, коса, речме и навестински венец. Кошулата е изработена од памучно платно со кенари. Долга е до глуждовите. Кроена од преден и заден стан. Рамно кроени и широко отворени ракави. Бочници од страните и јака огрљак. Украсена е со вес. Распореден на долниот околен дел во вид на тесна бордура. На ракавите и на јаката. Кошулите носени до крајот на 19. век били изработувани од конопно платно, везени со волнени конци од домашно производство, со понагласени и порустични орнаментални мотиви. По овој период, кошулите почнале масовно да се изработуваат од тенко памучно платно, везени со свилени конци и со срма, а мотивите се карактеризираат со многу ситен и прецизен вес. Овој вид на вес се карактеризира со геометризирани вегетабилни мотиви и е познат како бањски вес, а кошулите везени на овој начин како бањски кошули. Со најдоминантни орнаментални мотиви бенки или осмаци била везена невестинската кошула. Саја или шајак е горна облека од црн кајан шајак со коси ракави до лактите. Должината е до под колената, а напред преку целата должина е отворена. На предниот граден дел е полукружно откроена и во тој дел е богато украсена со црни и срмени гајтани. На сличен начин е украсена со срмен вес и на ракавите. Скутача е ткаена еднодиплена скутина со прави хоризонтални редови. Кај повеќето скутачи, како основна боја се јавува портокаловата, а шарките се прилично мали. Невестинската скутача е исто така со прави хоризонтални редови, но кај неа преовладуваат бела и жолта срма. Појасот е ткаен од волна, на црвена основа, со прави попречни шарки, а е широк околу 12 до 15 сантиметри. Должината му е околу 2,5 метри. Врз него се опашува потесен колан украсен со монистра, со геометриски мотиви. Чорапите се плетени од волна. До наглуждовите орнаментирани се на црвена основа, а нагоре до под колената се бели. Од Втората светска војна започнале да се плетат еднобојни чорапи во црвена или црна боја. Шамијата, која се носела во секакви прилики, за секојдневна употреба, била однобојна и бела. Со неа се забрадувала главата. Се носела и крпа, изработена од бело конопно платно. Била наречена дебеларка и се носела како невестинско покривало кон крајот на 19. век. Гајтан е невестински украс од парче клашна. Широко е околу 10 сантиметри, украсено со црвена, зелена или друга боја. Косата, девојките и невестите ја плетале во 7 плетенки. Речме е украс од монистра. Изработен е во повеќе варијанти. Можело да биде во вид на лента, широка 2 сантиметри. Се носело стегнато околу вратот. Можело да биде во вид на гривна,
со иста широчина, но се носело околу раката. И речме ќостек. Украс за околу вратот со должина до појасот. Невестинскиот венец бил исплетен од бршлен. Во периодот помеѓу двете светски војни се носел венец купуван од градот, а бил обликуван од пет китки шимшир.